На 6 јануари, Бадник, каде и да се наоѓате, запрете за миг и запејте: Вечниот Бог слезе и во дева се всели. Свет, свет си и пресвет, Господи. Ова е дел од божикната поворка, што годинава се реализира на друг начин. Околностите не дозволуваат да се организира божикна манифестација, ниту да се собираме и формираме поворки. Но тоа не ги спречува верниците и децата да ја пеат божикната песна погласно од било кога. Ги каниме сите деца и нивните семејства на ден Бадник, 6 јануари 2021 година, точно во 12 часот, да излезат на своите тераси или во своите дворови и, пеејќи ја песната Вечниот Бог, да бидат дел од колективната молитва за подобри денови за нашиот народ, татковината и за целиот свет. Значи, без да биде загрозено ничие здравје, секој со своето семејство, од топлината на својот дом, ќе може да се вклучи и да даде свој придонес во празнувањето. Божикните честитки се поставени крај божикната пештере и елка во дворот на црквата Свети Никола во Штип. Честитките ќе пристигнат како љубов, надеж и утеха во рацете на болните лица и медицинските работници при инфективните оделенија ширум нашата земја. Благодарение на многуте вклучени дечиња и возрасни, цели семејства, и здруженија и формални и неформални групи, се собраа доволен број на божикни честитки, што се наменети за болните лица и медицинскиот персонал во ковид центарот и инфективното оделение во Штип, или поточно за луѓето кои за време на еден од најрадосните празници ќе поминуваат низ овие тешки искушенија. Се надеваме дека пораките од децата ќе ги разнежат, ќе ги развеселат, ќе им дадат поддршка, верба и надеж, а од друга страна за медицинските работници ќе бидат знак на внимание и почит за пожртвуваноста во спасувањето на човечките животи. Нека божикната песна не сплоти во силна заедничка молитва, полни со верба и надеж да го најавиме Христовото раѓање. 6 јануари, големиот христијански празник, во 12 часот, помолете се за подобра година за сите.